Почитувани социјалдемократи, од неодамна сопартици на Љупчо Георгиевски, Тито Петковски, прокламатори на македонското разнебитување, зарем треба покана за да ги чествувате македонските херои и великани, повеќето од нив прилепчани? Дали треба покана за да положите цвеќе на спомениците на Методија Андонов Ченто, Кузман Јосифовски Питу, Ѓорче Петров? Додека ние оддававме почит, вие се восхитувавте на новата плава вратоврска на Љупчо Георгиевски и предлозите за промена на името на Тито Петковски. Во минатото, додека младите од Република Македонија одеа на фронт за да ја бранат својата држава, вие, прилепски социјалдемократи, купувавте дуќани во старата прилепска чаршија, летувавте во Грција и вадевте лажни лекарски уверенија. Градоначалникот Маријан Ристески беше во погодениот автобус на Карпалак, кога загинаа 10 прилепски бранители, а тие можеби беа убиени од член на вашите коалициони партнери. Во недела прашајте го Бранко Црвенковски. Дали патриотизам е непочитувањето на државната химна, непрославувањето на 20 години независна Република Македонија и соработката со Магаш? Во иднина, не ги злоупотребувајте младите за пресконференции, туку извадете го на прес Александар Спирковски Џемо, претседател на изборниот штаб и голем патриот. Прилепчани ги знаат неговите патриотски дела. Денес е празникот Курбан Бајрам и на сите припадници на муслиманската вероисповест им го честитаме. Ви благодарам.